ова издание. Белата куќа и виши конгресни демократи ги продолжуваат дискусиите за новиот финансиски пакет за коронавирусот, вклучувајќи помош и за милиони невработени американци. Северна Македонија. Родители, деца, но и наставниците во исчекување, неизвестност околу почетокот на новата учебна година. Од светот на науката, со вештачка интелигенција до дигитален клон. Ке ви каже, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, јас сум Јане Бојаджиевски, ова е News Flash. Какво решение за новата учебна година во Македонија? Зова подоцна во емисијата на почеток вестите на денот. Представници на Билата куќа и највисоките по ранг демократи во Конгресот треба да ги продолжат дискусиите за пакетот помош поради коронавирусот, вклучувајќи и помошта за милиони луѓе кои останаа без работа. Разговорите доаѓаат само неколку дена по истекувањето на претходната мерка од 600 долари неделно. Microsoft соопшти дека ќе ги продолжи разговорите за купување на популярната апликација TikTok од кинеската компанија ByteDance. Во меѓувреме, американскиот председател Доналд Трамп се согласи да му даде рок од 45 дена на ByteDance да преговара за продажбата, соопштија во неделата две лица запознаени со ова прашање. Председателот Трамп прогласи вонредна состојба за Северна Каролина пред тропската бура Исаијас, за која се прогнозира дека ќе донесе големи дождови и силни ветрови во оваа јужна американска сојузна држава. Метеоролозите велат дека Исаијас зајакна и неговите ветрови надминуваат 110 км на час. Сад повлекуваат, речиси, 12.000 американски војници од Германија по најавата на председателот Трамп за намалување на американското воено присуство ширум светот. Синди Сейн за реакциите. Неколку експерти велат дека се изненадени од обемот на соопштеното повлекување на 12.000 трупи од Германија, вклучувајќи го и префрлањето на борбени авиони од воздушната германска база во Италија и преместување на американската команда за Европа од Штутгарт во Белгија. Ова е најголемо разместување на американските сили во Европа по Втората светска војна. Секретарот за одбрана на САД Марк Еспер вака тоа го објасни. Овие промени ќе постигнат зајакнување на клучните принципи на САД и НАТО за одвраќање на Русија, за цврстување на НАТО, уверување на сојузниците и подобрување на американската стратешка флексибилност и оперативна флексибилност на американско-европската команда. Но од Белата куќа председателот Доналд Трамп стави јасно до знаење дека има и други причини за ваквите промени. Германија должи милиарди долари на НАТО. Зошто би ги оставиле трупите таму? Сега Германија вели дека тоа ќе биде лошо за незината економија. Но тоа е добро за нашата економија. Германија е деликвентна. Трамп со години ја критикува Германија и изгледа дека на неја гледа како на економска закана, а не близок партнер. Наблюдувачите нотираат студена интеракција со германската канцеларка Ангела Меркел. Некои трансатлантски експерти велат дека ваквата најава представува тежок удар врз американско-германските односи. Го слабее НАТО и го радува рускиот председател Владимир Путин. Со преместувањето на американското седиште, кое во Германија беше со децении и представуваше цемент за нашите односи не само со Европа, туку и со Германија, тоа фундаментално ги слабеа американските безбедносни интереси. Наблюдувачите се изненадени од брзината со која администрацијата ги движи работите. Други експерти велат дека ваквиот потек повеќе ќе ги погоди стратешките интереси на САД, отколку на Германија или на Европа. Германија традиционално била центар за американските операции во Северна Африка и на Блискиот Исток за логистички, командни и контролни операции. Ако го намалите персоналот од оваа база и одговорот на закани ќе биде побавен. Безбедносните експерти велат дека масовното реорганизирање на силите ќе чини милиарди долари и ќе бидат потребни години за тоа доколку демократскиот председателски кандидат Џо Бајден не победи на изборите во ноември. Северна Македонија, настава во училиштата со физичко присуство на учениците или онлайн од дома. Мики Трајковски, нова тема.
Многу непознати пред почетокот на новата учебна година ги мачат родителите, децата и наставниците. Дали и на кој начин би се врателе во училишните клупи кои останаа празни од почетокот на март поради коронавирусот. Дејана Чакареска, наставник и раководител на училиштето во Струшкото село Мислешево, вели дека ќе биде многу тешко да се заврши првото полугодие, но и да се почне со второто. Да се има значи дистанца меѓу учениците, тоа ќе биде многу тешко изводливо. Затоа што ние во подрачните училишта имаме одреден број на училници, каде што имаме поголем број на деца, и тука ќе биде многу тешко, освен ако наставата не се изведе во повеќе смени. Може да се изведе и наставата и преку скратена програма во потешките месеци, значи да децата да бидат дома и наставата да се одвива онлайн. Во ова училиште направиле анкета помеѓу родителите и децата. Едни сметале дека треба да се продолжи со физичко присуство на учениците во училиштата, други пак дека онлайн наставата е подобро решение во овој момент. Во електромашинскиот училишен центар во Охрид, каде учат 750 ученици, многу од паралелките бројат и по 34 ученици. И таму ги мачи истото прашање. Со оние препораки од метар и пол до два растојање, треба еден ученик на клупа да е. А тие се сместени во 17 клупи, што значи во стандардниот начин на изведување на настава нема шанси да се реализира тоа. Постои како можност и тоа, една недела, една пола клас да доаѓа на настава, пола да има онлайн настава и да се менуваат на недела. Милиот Ризвани, кој е родител на тројца ученици, вели дека онлайн наставата не е решение, но оти се што ќе биде во интерес на здравјето, ќе биде прифатливо за нив. Мислам дека ако наставниците, учителите се свесни и работат како што треба и со Zoom програмата, објаснувајќи им на децата, мислам дека и то накрај ќе биде прифатливо. Поубо значи да не ризикуваме, оти знаејќи дека децата толку, значи вирусот не ги зафаќа, да речеме, со клиничка слика, али сепак се преносители на инфекцијата. Сепак, крајниот збор како би започнала новата учебна година ќе го има Министерството за образование и Комисијата за заразни болести. Оттаму вела дека се разгледуваат неколку опции. Заменик министерката за образование Елизабета Нумовска наодамна изјави дека таму каде што ќе биде возможно, треба да се реализира настава во училиштата, а онаму каде нема да има доволно услови за тоа, истата да биде комбинирана или скратена. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. За крај на News Flash, ако некога сте сонувале за дигитален клон, технолошка фирма од Сан Франциско може да ви помогне. Hello, I'm a digital version of Dr. Deepak Chopra. Дипак Чопра, познатиот гуру од областта на алтернативната медицина, стигнува до милионска публика со своите книги и телевизиски настапи, но вие не можете да се јавите кај лекар кога најмногу ви треба. Digital Дипак е алатка со вештачка интелигенција како Siri или Alexa, но со повеќе персоналитет. Вистинскиот Дипак Чопра ја обучи да комуницира, исто како него. Дизајнирана од фондацијата Вештачка интелигенција, Digital Дипак е пионер во она што компанијата се надева дека ќе го освои светот на вештачката интелигенција. Нашата мисија е да изградиме подобар свет. На секого ќе му дадеме вештачка интелигенција која ќе работи исклучиво за секој од нас. Добро слушнавте. Дигитален близнак за сите 7 милиарди од нас. Ние не сакаме да ги замениме луѓето со вештачка интелигенција. Сакаме да им дадеме еден вид продолжение на нивната цел, мисија, идеи и спомени одејќи напред. Вашата вештачка интелигенција може да патува ни светот и да открие работи или луѓе за кои немате време или можност, и потоа да го донесе искуството назад кај вас. На Младински самит, компанијата демонстрираше лични вештачки интелигенции на делегати на конференцијата како разговараат и учат едни од други. My name is Kim Hyuk Kim, and I'm determined to help spread democracy in my country. It would be a shame if just a few people. Би било штета ако само неколку луѓе во светот имаат таква можност, а натаму се движиме во моментов. Сакаме тоа да го исправиме. Социјални медиуми, набрзо ќе бидете заменети. Доаѓа вештачката интелигенција. Што ќе правите вие со вашата? Го гледате News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. Пријатна вечер, се гледаме утре.